Започна имплементацијата на новата, оваа година јубилејна, 10 години по ред, пијанечко-малешевска свадба во Делчево. Со објавувањето на конкурсот, организаторот Културно-уметничкото друштво ја започна потрагата за новите невеста и зет, кои својата љубов ќе ја крунисаат под превезот на старата традиција. Главен критериум и овој пат ќе биде барем еден од младоженците да биде од пијанечко-малешевскиот регион, сегмент што 10 години ја прави свадбата бренд на Пијанец и Малеш. Критериуми на конкурсот се еден од младоженците да биде роден во пијанечко-малешевскиот регион, во колку не се правно регистрирани, тоа да го направат, овој чин да го направат за време на реализација на свадбата. Го гледаме и социјалниот аспект, да напишат едно мотивационо писмо и да се пријават во Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево. Тоа може да го сторат и по електронски пат, се разбира, и по пошта. Организаторот оваа година одбележува уште еден јубилеј, а тоа е 40 години од Меѓународниот музички и фолклорен фестивал Делчево 2016, кој ќе се одржи во септември, заедно со главната имплементација на свадбата. На фестивалот очекуваме 15 македонски групи и пет групи од странство. Оваа година новитет во фестивалот, од оваа година, јубилејната 40-та, фестивалот ќе биде со натпреварувачки карактер. Па мислам дека ако веќе имаме постигната бројката над 3000 оваа година, бидејќи ќе ги споиме фестивалот и свадбата заедно ќе бидат, и тоа ќе биде една цела манифестација која ќе трае негде околу 7 дена, а главната имплементација очекуваме на 2 и 3 септември, очекуваме бројка над 5000. Главната цел на свадбата е зачувување на традиционалните свадбарски обичаи од пијанечко-малешевскиот регион. Организатор е Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, со поддршка на општините Делчево, Пехчево и Берово, а главен покровител е Министерството за култура на Република Македонија.